Нови чартер летови во новата летна сезона се предвидуваат од Скопје до ексклузивни туристички дестинации широм Европа и надвор од неа, но претежно доминираат оние во Турција. Од друга страна, до Охридскиот аеродром пак ќе има чартер летови од Катовице, Варшава, Амстердам и Манчестер, а авиокомпанијата Ер Србија ќе почне да лета на релација Белград-Охрид-Белград, информираат од ТАВ Македонија. Со летниот ред на летање, одобрен од Агенцијата за цивилно воздухопловство, што стапува во сила утре, на меѓународниот аеродром Скопје во летната сезона ќе има 59 дестинации, управувани од 22 авиокомпании. Така, со Виз Ер ќе се лета до Базел, Мулхаус, Берлин, Братислава, Бремен, Брисел, Шарлероа, Будимпешта, Келн, Копенхаген, Дортмунд и уште 29 други дестинации. Дестинациите Атина и Сараево со Aegean Airlines, Белград ќе ги организира Ер Србија, а сите останати дестинации ќе ги организираат Austrian Airlines, Croatia Airlines, EasyJet, Pegasus, Sun Express, Turkish Airlines и други. Нови чартер летови во новата летна сезона се предвидуваат од Скопје. Покрај редовните, во работниот план се и сезонски и чартер летови до Анталија, Бодрум, Хургада, Енфида, Џерба и Монастир. Новина е и авиолинијата Скопје-Рига-Скопје, која со летови започнува од мај.